Денеска стапи во сила новиот закон за јавно обвинителство. Специалното јавно обвинителство со тоа формално престана да постои, но не и предметите кои што ги отпочна. Сите предмети на кои што работеше јавното обвинителство се живи, а новиот закон даде јасна правна основа за продолжување до конечно завршување нивно со судски пресуди. Јасно ни е на сите дека борбата против криминалот и корупцијата е долга и мукотрпна и тоа се гледа не само кај нас, туку и во сите држави. Земете ја за пример Италија, која што со години се бори против мафијата. Но тоа не сме да не обесхрабри во нашата желба, во нашајот ентузијазам и во нашата посветеност во борбата против криминалот и корупцијата. На сите ни е јасно дека инстант решенија во областа на правдата не постојат. Обврската да се врати довербата во правдата и довербата во правосудните институции е најтешкиот предизвик кој што стои пред нас. Сега, со зголемен буџет и со отворен пат за вработување на нови јавни обвинители, очекувам ентузијазам, посветеност на сите обвинители, на истражителите и стручните соработници во борбата против организираниот криминал и корупција и ефикасно завршување на сите отпочнати постапки. Сите сме свесни за макотрпниот пат низ кој што поминавме во носењето на законот за јавно обвинителство и од тие причини мислам дека обвинителите ќе бидат свесни какво моќно оружје имаат во своите раце.